Две лица се приведени, полицијата се уште трага по сторителот кој вчера на сред билдинг пукаше и рани 34 годишен охријанец на булевар Туристичка. Од секторот за внатрешни работи информираа дека двајцата приведени биле сослушани вчера околу 17 часот, а се лишени од слобода поради сомнение дека во критичниот момент биле заедно со сторителот и учествувале во инцидентот. Сепак главниот осомничен е трет засега непознат човек кој откако испукал неколку куршуми кон сега ранетиот СМ со патничко возило на швајцарски регистр таблички, избегал во непознат правец. По него е покрената потрага од сомнение дека извршил кривично дело убиство во убит. Сторителот извадил огнено оружје пиштол и испукал кон сега повредениот охриѓанец. Тој се здобил со тешки телесни повреди, поточно со прострелна рана во пределот на десната подколеница. Итно е пренесен во болницата Свети Разум од Охрид, каде што му е укажена необходна медицинска помош, а потоа префрлен на клиниките во Скопје. На вооружената пресметка и предстоела жестока расправа меѓу сторителот и сега ранетиот СМ, откако двајцата се сретнале на булеварот Туристичка, каде и се случи инцидентот. Причината за сега е се уште непозната.